Министерството за образование и наука апелира до политичките партии да се држат настрана од студентите. Заменикот министер за образование Спиро Ристовски за време на денешната посета на Битола уште еднаш потенцира оти станува збор за државен испит, а не за екстерно тестирање, и дека тоа е во правец на подигнување на квалитетот на високото образование. Ристовски појасни оти по донесувањето на одлуката за државен испит, истата ќе биде ставена на увид на јавноста, а концептот на дебати на кои со своји реакции и сугестии може да се вклучат сите засегнати страни. Он мон уште ветуваат целосно транспарентен процес. Збунувачки е фактот што и покрај сите објаснувања и понатака некои структури се обидуваат да користат прво погрешен термин. Никој не говори за екстерно, зборуваме за државен испит. Второ, се повеќе во последните денови сме сведоци на политизација на целиот овој на целиот овој процес, односно сите овие протести се повеќе добиваат политичка позадина. Јас во оваа прилика би апелирал до сите политички структури да едноставно ги тргнат рацете од студентите, да остава да оваа идеја се разгледа, да владата понуди предлог нацрт концепт кој што ќе оди на јавна расправа. И додека од министерството апелираат на трпение до формалното објавување на одлуката за државен испит и партиите да ги остават настрана студентите, тие преку студентскиот пленум и сличните студентски и средношколски асоциации го мобилизираат членството за најавениот марш во среда. Веб порталот Курир излезе со текст во кој тврди дека во организација на протестите е вклучена СДСМ и Сорос и дека директно го иницирале и поттикнувале протестот. Во тоа биле вклучени комуникацијските центри на СДСМ, негови високи функционери, членови, поддржувачи, пишува Курир. Прогласот на така наречениот студентски пленум за протестот против, како што се наведувало, необмислените реформи во високото образование, стои во текстот на Курир. На социјалните мрежи го дистрибуирале повеќе комуникацијски центри на СДСМ и експерти блиски на фондацијата Сорос. Натаму во текстот со наслов «Цело СДСМ и Сорос вклучени во протестите на студентите», порталот ги наведува имињата на професорката Билјана Ванковска, Мирјана Најчевска, Софија Куновска, на експратеничката Ленче Николовска, на братот на, како што наведува Курир, отворениот поддржувач на опозицијата Ивор Мицковски, Кико Мицковски, и на ЛГБТ и заедницата, дека излегле со поддршка на маршот и агитација за што поголема масовност. Сето ова според Курир уште еднаш покажало дека студентскиот пленум не постоел и дека за тоа име се криел СДСМ и Младинскиот образовен форум, кој со години бил финансиран од Соросовата фондација, пишува Курир.